Istovremeno нашите издавачки куки, Македонска книга, потоа наша книга и мисла, издадоа антологија на грчката поезија, а во исто време во Атина излезе антологија на македонската поезија. Го користиме присуството на издавачот на антологијата која што излезе во Атина, Костас Валетас, кој е гостин на Струшките вечери на поезијата, да ни одговори на неколку прашања за нашата емисија. Господине Валетас, како се роди идејата за издавањето на антологијата на македонската поезија, повелете? Пред пет години почнав да работам на балкански теми. А во оваа моја работа не можев да не му посветам посебно внимание на најблискиот за нас грците дел на Југославија, на Социјалистичка Република Македонија. Поезијата, како што ми е познато на сите, е најубавиот и најнепосредниот начин за контактирање меѓу луѓето, бидејќи таа се обраќа кон чувството, срцето, духот, кон разумот на човекот. Таа ја возбудува најнепосредно човечката душа. Решивме да ја почнеме оваа соработка со македонските поети, објавувајќи ја антологијата на поезија од Социјалистичка Република Македонија, која предизвика големо интересирање во грчката јавност, бидејќи со тоа им представи на грчките културни работници и на грчките читатели една досега непозната поезија. Мегало едијаферон боро на по, што елинико кино, јати едиксе штус елинес пневматикус анθρώπους και στους елинес αναγνώστες мја пијиси мехри тора агности για την Ελλάδα. Кои се главните карактеристики кои што ве привлекоа и кои што може би беа одлучни за одредување и правењето на македонската антологија? Пред се, секој останува изненаден од народната поезија од Социјалистичка Република Македонија, зашто таа има многу заедничко со грчката народна поезија. А темите се исти. Борбите на народот под многувековното отоманско робство, гордоста на девојката која не сака да биде жртва на ограбувачките апетити, гордоста на јунакот кој има желба да се бори за слобода, надежите и страдањата на еден цел народ кој се бори за својата слобода, а и меланхолијата, еротиката, љубовта за живот, што ја изразува македонскиот народ во сите своји манифестации. Оваа поезија, можеме да истакнеме, покажува многу интересни елементи. За нас грците, еден од тие елементи е постојањето на Григор Прличев, кој пишувал во еден период на грчки и кој може да се смета дека после Калвос е најголемиот поет што тогаш пишувал на грчки, но на јазикот Катаревуса. Μετά τον Κάλβο, ο μεγαλύτερος ποιητής που έγραψε στα ελληνικά σε καθαρέβουσα. Имате ли уште планови за продолжување на ова убава соработка која што веќе постои? Би сакал да додадам нешто кон предходното прашање. Сметам дека современите поети од Социјалистичка Република Македонија покажуваат нешто ново, внесуваат нешто ново во светската литература, бидејќи презентираат едно разнообразие, еден модерен, нов начин на пишување. Паралелно со тоа, овие поети се тесно поврзани со традицијата, со народната култура на својата земја и се трудат да се инспирираат од народната поезија, од фолклорот, од традицијата и од обичаите на својот народ. Ме прашавте за планови. Сметам дека имаме уште многу планови за реализирање.
а еден од тие е што сакам да објавам во Грција едно издание на Григор Прличев, за да го запознае грчката јавност, овој поет, кого го има заборавено, бидејќи од времето кога Прличев бил во Грција и ја добил наградата меѓу 1860-та и 1865-та година, имаат поминато 110 години, а поетот е веќе заборавен. Затоа сметам дека треба да се печати повторно Сердарот и посебно големиот епос на Прличев Скендербеј, кој представува поема од себалканско значење и химна на слободата. Прличев во оваа поема го третира Скендербеј како символ на борбениот народ, на борбените народи од Балканот против отоманската тиранија, како борец против секаква тиранија и насилство, но и против наметнувањето на странски погледи и интереси. Во скоро време планираме да издадеме во Грција антологија на проза, антологија на раскажувачи од Социјалистичка Република Македонија, со еден мој предговор, каде што ќе бидат вклучени 20 до 30 ваши современи раскажувачи. Планирам уште да го издадам и делото на Миладинов, кој е голем лирски поет и првенец на вашата литература. А во списанието што го раководам, да представам нови млади поети и раскажувачи од вашата земја, што толку многу ја сакаме и треба да ја сакаме, бидејќи ние соседна земја. Благодарам за разговорот. Составувач и автор на антологијата на македонската поезија што излезе во Грција во Атина е литературниот критичар Душко Наневски. Другар Наневски, ви се молам, кажете ни како дојде до идејата за правење на овие две антологии и како течеше соработката за подготвување за нивното излегување од печат. Антологијата ја подготвував поодамна, подолго време. Идејата за создавање на нова антологија на македонската поезија произлезе од една моја оцена, што ја истакнав во предговорот на антологијата, дека за овие три децении е завршен како период на постанок процесот на создавањето на македонската модерна поезија, раѓањето на модерната поезија и незиниот развој до нивото на развиените поезии. Тој момент од три децении, како завршен период на постанок, мислев дека треба да се одбележи и со антологиски чин. Во тоа време, кога веќе бев при крај на антологијата, дојде издавачот од Атина, писателот Валетас, и тој изрази желба дека сака да издаде една антологија на македонската поезија, во еден разговор со мене. Јас му рекав дека токму работам на тој, дека е при крај, скоро готова антологијата, и он го прифати незиното издавање во Атина. Потоа се зафати со усреден труд многу брзо преведувачот Паскал Гилевски со цела една група преведувачи и во најможно кратко време со нивниот труд и со залагањето на издавачот ете дојде до тој миг на една мала наша радост до излегување на антологијата во Атина. Вие сте составувач и автор на оваа антологија покрај критериумот да бидат застапени најдобрите остварувања во македонското поетско творештво. Секако се раководевте и од некои други критериуми. Кои се тие? Видите, јас тргнував од едно мое сознание дека македонската поезија е мощне богата, многу оригинална, скоро феноменална, и сакав тоа свое сознание и низ есеите што ги пишувам и низ оваа антологија
да продре во свеста на културната јавност, да стане општо сознание за високата вредност на македонската поезија. Од таа причина, мене водечко мерило ми беше естетската вредност на поезијата што ја застапувам. Мислам дека само со највисоките достигања може да се презентира најубаво македонската поезија. Притоа играше улога и моментот кои автори да се застапат. Мислев дека треба да се застапат само автори кои донеле нешто големо, нешто оригинално или значајно во некоја посока во развојот на македонската поезија. Така, само по себе, спонтано, застапувајќи ги низ највисоките вредности, дојде и богатството на социјални, филозофски, етички и други резонанси во една полифоничност на македонската поезија. Дури ми се чини, пак спонтано произлезе и оној судбински ритам и атмосферата на времето во која се создавала нашата поезија. Така што низ ова по бројна застапени автори и песни богата антологија, мислам дека автентично ја дава сликата на македонската поезија. Во што ја гледате функцијата на оваа антологија? Од моето сознание дека македонската поезија е многу оригинална и со високи вредности, јас понатаму дојдов до една свест или до една ултрасвест дека искуствата на македонската поезија, поетичките искуства, се од значење за светското естетско искуство. Еден исследувач на македонската поезија, Поикер, например, вели дека таа е високо над регионалните граници од значење за поетското искуство. Од убеденост во тоа, јас сакав таа свест за нашата поезија да стане пошироко осознаена и во другите културни средини. Антологијата што излезе во Грција е еден убав пат кон таа афирмативна страна на македонската поезија. Јас сум задоволен што излезе антологијата токму во Грција, земја со стара, древна традиција на поезијата, каде можат и да се видат и убаво да се оценат оригиналните вредности на македонската поезија. Се разбира, во таа насока веќе се слушаат и првите убави одгласи во Атина и во грчката културна јавност. Но бидејќи антологијата е правена со многу строг избор, со таа намена, а ние во Македонија имаме многу одлични поети, јас мислам дека во еден потполн вид на мојата визија за македонската поезија, таа ќе се појави и овде, така што и нашите читатели ќе можат да дојдат во непосреден допир со убавините и вредностите на македонската поезија. Тоа значи дека оваа антологија ќе имаме можност проширена, нели? Да. Да ја видиме и во македонско издание. Јас се надевам, антологијата ја предложи, веќе е кај издавач и верувам дека таа ќе биде идната година објавена и тука. Ви благодарам. Изгубен во мрачната бездна се јазам по своите зборови. Врз глава што ми се урнуваат како одронети карпи. Не свети ништо во сонот. Не зрачи ништо во погледот со грди и тешки плешки од камење и смола. Но да се искачиш по својот глас не е умење на птица. Ни бунтување на ветерот во неветуваната мугра. И одново карпи и корење глуви тупаници ме јадат. Но да се искачиш, и повторно цели ридије се трупаат врз еден глас. Врз еден глас, врз еден глас. И кој ќе го запре тој светкав глас? Таа вода, тој крик, тој лик, таа мисла, таа фиданка затрупана длабоко под себе си го пронаоѓа и својот чемерен извор и своето ведро устие. И така тој глас затрупуван од себе си, од времето се јази со векови, со зборови, со закани, за да се слушне себе си во широкиот простор. Се слушне ли? Престанува да постои. Тој е веќе човек. Тој е веќе човек. Стихозбирката Круг на Матеја Матевски е разделена на 4 циклуси. Првиот циклус е
и како што носи самиот наслов на стихот збирката Круг, вториот циклус за светулките, третиот подготовки за патување и четвртиот откривање на пустињата. Имам впечаток дека именно оваа карактеристика за која што говорев се наоѓа во постојан растеж од циклус во циклус во стихозбирката на Матеја Матевски, за да дојде во оваа смисла до најпотполн излаз во четвртиот циклус «Откривање на пустињата», каде што можеме да кажеме, го сегледуваме Матеја Матевски во неговата најдлабока суштина, во неговата најголема творечка зрелост. Влада Урошевиќ во својот приказ за Круг сакаше стихозбирката на Матеја Матевски да ја охарактеризира најексплицитно и најсожето уште во насловот на приказот, кој го нарече «За летот и за падот». Имено тука се подцртува една противречност и еден контраст кој се пролекува низ целата стихозбирка на Матеја Матевски. Можеме да цитираме скоро од секоја страница во тој поглед. Примери ни се укажуваат во секоја песна. Уште во почетната песна Круг ќе каже: «Влего во кругот од неговата внатрешна стана, круг вон кругот, круг во кругот, додека времето ја рони својата карпа од време». Или: «Птицата умира, а наоколу ците пеат». Или понатаму: «Во окото веќе ми лежи студената змија на ноќта, но сенката на виделото уште ги помни далните височини». Во песната 12-та ќе каже: «Намерата не беше да се опише географијата на песокта, зашто по изохипсите на духот бргу ќе попаѓа песокта, ја имав сал илузијата дека наеднаш ќе го досегнам она што со векови време не се досегнува». Мислам дека стихозбирката Круг на Матеја Матевски имено гори на еден творечки оган во кој што, како во многу случаи и слични случаи, тоа е кажано, оган кој уметникот го доведува до потполна искреност, до потполно откривање на самиот себе си во секој однос, како во однос на своите емоции, така во однос на своето медитирање за животот, своето медитирање и за собствениот животен пат и, како што реков уште во почетокот, и медитирање за екзистенцијата на човекот. Из темната маса на молчењето се порева и светка се гаси првата светулка. Но и тоа е доста спокојниот космос на ноќта да се возбуди, да затрепери од тихите светкавици на зборот, од сините молњи на зората. Бледилото твое ја вести големата моќ на светлината, како осамените зборови што го коваат во бездната на постоењето светлиот бран на говорот, што ни го открива светот. Ќе се појде надалеку, ќе се отпатува и згине зад каменот и ридот, зад ветерот, зад бранот. Меката рака на едрото по челото ти мине, носејќи го со себе небото. И дворот и јоргованот на дамнешното дете, што нема да се смири додека птицата лета и пената се шири в далечина. Предвидено е се за тоа патување ведро, по правта на тагата, по солта на осамата. Каква убава широчина пред тебе се открива штедро, пред месецот што згасна,
пред сонцето што пламна чини земјата се штрека додека морето гори. И брегот што го бараш нежност и веќе ти збори оддалеку. Ти си отпатувал по трагата на сенката што одамна те крена. Те завиори и фрли во ветерот. Ниско го како трска вишна и тенка окото ти се крева и рти твоето грло. Иако повеќе назад не ќе можеш да стасаш. Со убавината ќе ти се мешаат морето шумно и гласот вдалечина. Со мигот некогаш е така, како со славење. Се е како некој древен запис повторно откопан. Ние одново го откриваме ракописот на изворот подизлезен од земјата. Полн длабочина и темнина во знаците, а сочен и бистар во допирот со усните или со облиот копнеж на стомната. Со мигот некогаш е така, како со славење. Иако уште додека ни цвета крошна во крвта, зрак есенски отворен е забележливо благ засек среде навестениот плод, во кого потонува богатата песна на птицата селица, пред студот што опева друга потопла земја. Стихозбирката «Модер вир» од Евтим Клетников е уште една потврда дека младите, што своите први книги ги објавија во последните 5 години, не следат во еден здружен, масовен вид под закрилата на заеднички манифести, одредени правци и школи, туку дека нивните чекори во литературата водат кон различни страни во испробувањето на својот талент и знаење во доменот на поетската уметност. Се разбира дека на ваквите разнострани определби треба да се гледа како на можност за изразни и тематски збогатување на нашата поезија, што веќе можат да се насетат како бран свежина во успешните песни на неколкумина представници на младата генерација. Пред своето појавување со книга, Евтим Клетников означи мощно и интензивно присуство на страниците на периодиката. Покрај песни тој објавуваше и критики и есеи, активно проследувајќи ги новите остварувања во нашата литература. Наспроти сликите од урбаната средина, што се карактеристични за неколкумина млади автори, во песните на Евтим Клетников среќаваме слики на чистата природа. Кога ќе градите куќа, отворете и прозорци кон ридовите, порачува овој автор. Битно овдека да се напомене дека на клучните места ваквите слики имаат пред се символично значење. Во просторот на ваквата определба се диференцираат главните символи, меѓу кои дрвото глобално се јавува како поврзувачка вертикала на содржинските компоненти на стихозбирката. Дрвото е символ на животот, на живењето, а неговата сенка води кон темната страна на човечката екзистенција, внесувајќи во стиховите трагични акценти најчесто како одглас, како ехо што доаѓа од годините на детството. Во песната «Дрво во пролет» Евтим Клетников ќе напише: «Би дошол да те бакнам, да не мирисаш на смртта». Всушност, смртта е една од доминантните преокупации на овој автор. Поинаку речено, еден дел од песните во «Модер вир» се резултат на предизвикот на минливоста. Во доживувањето на овој неминовен чин, авторот на темните пречувства им ја спротивставува прозрачната светлина на пролетните цветања како постојанен ритам на обновата што ја потикнува поетската имагинација. На овој начин, всушност, е направен обидот да се воспостави рамнотежа меѓу темното и светлото, што се остварува низ едно постојано навраќање кон себе, кон сомствените доживувања во кои лицето на детството и лицето на мајката остануваат секогаш чисти. На уводно место во книгата на Клетников е објавена песната «Морно момче, каква модра рана», а потоа во стихозбирката се поместени два поопсежни циклуси «Модер вир» и «Мртовецот и ружата», како и циклус песни во проза под наслов «Ридови». Вака распределените песни во книгата се по знакот на една мотивско-тематска и изразна заокруженост. Меѓутоа, ако се бараат песните во кои неизразито е означен поетскиот профил на авторот, тоа без сомнение се «Дискофрлач», «Нарцис», «На полноќ се е тивко во нашиот дом, сад полн со вода», «Жени што ставија клуч до морето» и богатата песна на птицата селица. Жени што дојдоа со високи стебла во крвта, оставија клуч до морето и заминаа. Водајте им затворени, во срцето,
Пластови на мирис од овошје, свила, ќуп со темно вино и тањир полн со звезди останаа да напукнуваат под сјајот. Мажишто пристигнаа на брегот да го бараат клучот. Копнењето им беше поток што извира од отворената кора на претежнат плод. Гласот, кога зборуваа за жените, без страга им пропагаше во замрачениот ромор на водата, како тежок запис, заветуван по многу времиња на идните истражувачи на морето. Кога стигна во долината Причестен, свеченостите веќе беа подготвени. Од мракот на семињата се дигаа шарени соспи цвеќа, а нам ни се отвараше сончевата врата во телото, да поминат осочнети татежите на крвта. Се беше благо, питомо и обло во денот на неговиот химничен допир. Зелен млаз ги фрлаше полињата во воздух. И Бахус, истегнат во присој, слушаше како обновено клокоти виното во пијаниот корен на лозата. Орачот, жената и месечината тоа време, килимот црма распустилаа во присуство на море и жито, да има сведоци едното лице на детето.